Почитувани, Павле Богоевски сѐ уште е пратеник. Не сака да се повлече ниту од морални, ниту од здравствени причини. А ние пак не сакаме избраник на граѓаните да носи одлуки со поматена свест. Не сакаме да се вознемирува кога нема да му биде спремено убаво она пола што го нарачува. Вчера ти оставивме бело брашно, ама нема благодарност од твоја страна. Извини ако го згрешивме белото. Еве денес пак бел прашок. Пак цело кило. Можеш да переш алишта, ама нема гаранција дека и совеста ќе си ја испереш. Само сакаме да напоменеме дека во упатството за употреба јасно стои дека овој прашак не е за преку нос. Павле, нека не те местат таксистите дека наводно си нарачувал пола грам кокаин, кога може си мислел и на прашак за перење. Не нарачувај пред непознати луѓе, некои дилери можат убаво да ти спремат пола во наредните месец дена. Ние ќе ти дадеме прашок за перење. Се купува во маркет, исто како што се купува од аптека и маслото од канабис кое се произведува од нивите на заеви. Ќе ти објаснат Вице и Зоран. Нема потреба по телефон нелегално да нарачуваш. И немој, Павле, да се тестираш за наркотици. Нека збори народот што сака. Не си ти по кокаинот. Ти си по белиот прашок. Затоа твоите алишта ќе имаат планинска свежина. Ви благодарам.